Кабелска телевизија БТВ ви представува. Здраво живо во град на Тера. Овој неделен циклус го завршуваме со одбележувањето на еден голем историски јубилеј поврзан за македонската револуционерна борба, 105 години од загинувањето на Дамјан Груев. По тој повод вечерва во Центарот за култура се одржува свечана академија, значи ова издание на град кое што сега го гледате е снимено, бидејќи јас и мојот соговорник, професор доктор Ванчо Ѓоргиев од Институтот за македонска историја на Филозофскиот факултет во Скопје, ќе бидеме нели дел од таа академија. Во секој случај следува интересен, јас би рекол ексклузивен разговор со еден од ретките, ако не може би најдобриот познавач на овој период од македонската историја, крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. А и секако автор на култната Подземна република. Останете со нас, следува интересен разговор. 105 годишницата од неговата смрт е еден добар повод да се подсетиме на неговото дело и неговиот живот. За него ќе зборува професорот од Скопје, тој е професорот Ванчо Ѓоргиев, кој што е познавач на овој историски период, значи тој е од Дениденски период, а пак организатори се покрај Македонското научно друштво, значи како главни организатори се Сдруженијето на граѓани почитувачи на делото на Дамјан Груев од Битола, кои што секоја година традиционално го одбележуваат и денот на раѓањето и денот на смртта, како и Смилевскиот конгрес кога одржан. Мислам дека ова Сдружение на граѓани, невладина организација, можне добро си има афирмирано последните 5-6 години, што е за пофалба. Ние како здружение кое го носи неговото име и кое има за цел да ги почитува илиденските традиции и научно да ги промовира ликот и делото на Дамјан Груев и неговите соборци, цениме дека на најсоодветен начин можеме да му се заблагодариме за неговото дело, со тоа што ќе организираме заедно со Македонското научно друштво една свечена академија. Свечената академија, која ќе биде пропратена со културно-уметничка програма, ќе се одржи утре, 23 декември, со почеток во 18 часот во големата сала во Центарот за култура. Покрај централниот настан, тоа е свечената академија, Сдруженијето на граѓани Дамјан Груев организира и други активности, како што се полагање на свежо цвеќе пред бистата на Даме Груев во урбаната заедница Даме Груев, потоа пред бистата пред музеот Завод и галерија во Битола. Тоа се случи во 9 часот, потоа се остварува панихида во селото Смилево во 10 часот и полагање на свежо цвеќе на гробот на Даме Груев и споменикот на Даме Груев. Го видовме воведот, овој пат не можам да кажам со град на Тера сте во живо, бидејќи кога ова ќе го гледате, јас и мојот вечерашен соговорник ќе бидеме на свечаната академија по повод 105 годишнината од загинувањето на Дамјан Груев. Впрочем, тоа е и темата на денешниот разговор, како што ви стана јасно во меѓувреме од воведот кој што го направиме. Со особена чест и задоволство ви го представувам гостинот кој што ни допатува од Скопје, од Институтот за историја при Филозофскиот факултет, доктор Ванчо Ѓоргиев. Многу ми навелат и јас се согласувам дека не греше, дека е можеби не еден од најдобрите, туку најдобриот познавач на историјата, на македонската историја во периодот на зачетоците и нели развивањето на револуционерното македонско движење, крајот на 19-тиот век и почетокот на 20-тиот век. Верувам дека повеќето од наши гледачи кои што се интересираат за сопствените корени, за сопствената историја, која што се чини дека допрва ја откриваме и дека има уште многу нешта кои што треба да ги откриеме за да се осознаеме самите себе си, го познаваат и како личност од научната јавност во Македонија и верувам дека се сретнале со некој од неговите дела, од кои што, ете, последното вака аргументирано и како кредибилитет на денешниот, вечерашниот разговор е посветено на Дамјан Груев и македонското револуционерно движење, фамозната, јас би рекол, Подземна република.
Верувам дека ќе следува интересен разговор, дека ќе расветлиме или ќе доближиме или ќе откриеме некои можеби нови моменти или навидум за поставени моменти од тој важен период од македонската историја. Денеска во студиото за последен пат оваа седмица, која што ја започнавме така светениколски и празнично, ја имаме скулптурата на нашиот сограѓанин Владимир Симоновски, насловена како Лобно, односно Голгота. Приказната за скулптурата ја знаете, значи се работи за скулптура во собственост на отец Никола, од манастирот Свети Никола, од селото Манастир во Маријово. Таму е настаната, оваа недела е со нас овде во студиото, во обидот да ви ја доближиме на ваков начин уметноста, нели преку телевизија, во рамките на нашата соработка со Друштвото на ликовни уметници и веќе од следната седмица повторно се заминува во своето место каде што припаѓа, во манастирот Свети Никола, во Манастир во Маријово. Ете, ова е најавата, со разговорот продолжуваме по првиот блок на реклама. Кабелска и интернет поврзи се со цел свет. Батава не хотел, дома ти е светот цел. Новоотворен изложбен салон Нарвал. На 600 метри квадратни голем избор на гарнитури за дневен престој, трпезари, детски соби, регали, спални и канцелариски мебел. Нарвал се наоѓа на улицата Цар Самуил број 25 кај Саат Кулата и вториот изложбен салон Мусандра кај старата автобуска станица. Купувајте во Нарвал мебел на рати, без камати и жиранти. Повелете во Нарвал. Постојано следиме што му е потребно на вашиот бизнис. Вистинска банка, партнер кој го разбира вашето работење. Ја знаеме потребата за квалитетна банкарска услуга и постојано се унапредуваме. Бизнис центрите на Прокредит банка располагаат со се што ви е потребно вам и на вашиот бизнис. Брза и навремена услуга, транспарентно и соодветно бизнис решение, професионален персонал кој работи само за вас. Градиме индивидуален пристап со секој клиент и го следиме неговото работење, бидејќи вашиот успешен бизнис и цврстата долгорочна соработка се најважни. Повелете на вистинското место за вашиот бизнис. Бизнис центар на Прокредит банка. Прва во Македонија, единствена во Битола. Импланти, орално-хирушки интервенции и сите други стоматолошки услуги. Хирушките услуги се добиваат со сини картони. Приватна здравствена установа. Специјалистичка ординација по максилофацијална хирургија. Максидент Вршковски. Хотел-ресторан Премиер Центар организира предновогодишни забави, а за новогодишната ноќ ќе ве забавуваат Тони и Гого за само 1300 денари со богато мени. Првата реприза е 500 денари, исто така со богато мени. Втората реприза е 300 денари со мени карта. Среќни празници, витаминка. Затоа што одамна се познаваме. Мак Петрол. Животот е енергија. Во 1294 година, кога Джеф Безос прочита дека интернетот расте со стапка од 2300%, одлучи дека започнувањето со интернет трговија е одлична можност за бизнис.
Тој започна со работа во гаража, која едва и била опремена со неколку бироа за работа, а првите состаноци вработените ги држале во книжарницата на Barnes & Noble, еден од најголемите конкуренти на Амазон денес. На почетокот преку Амазон се продаваа книги. Поради тоа што не мораше да има залихи во книжара, Амазон можеше да продава многу повеќе книги и многу поевтино. За помалку од една деценија, Амазон се претвори во една од најголемите продавници за купување преку интернет во светот, со приход од преку 30 милиарди долари. Осмели се, направи го првиот чекор. Чувството на чистота и хармонија никогаш нема да биде потполно, доколку не ја почувствувате природната моќна Пирин планина. Од групацијата Bulgarian Holidays со своите хотели Пирин Голф, Разлог, Бугарија и Катарино Спа знаат како најдобро да ви го возможат ова задоволство. Ново доживување за престојната зимска сезона, зимување и голф во хотелот со 5 звездички, Пирин Голф и Спа, терени за голф, спа центри, ски терени, тенис, пейнтбол и уште многу други содржини за оние со авантуристички дух. Зимскиот одмор не е веќе само снег и санка. Незаборавна зимска сезона полна со возбудување и забава ви овозможуваат туристичките агенции Тео Травел и Палас. Дочекајте ја новата година со Ана Турс. Новогодишни аранжмани за Истанбул, Кавала, Крп, Солун, Порто Карас, Мадрид, Прага, Будимпешта. Ана Турс, 22 години ваш партнер на секое патување. Потребата за постојано козметичко разгалување е присутна кај речиси сите жени во текот на целата година. Но ќе се согласите дека пред големите празнувања на Нова година и Божик сите сакаме да изгледаме најдобро. Во Аура сме подготвени да направиме козметички чуда за само неколку денови, а вие да изгледате најдобро во периодот на славење кој е пред нас. Гинот третмани за лице. Плаќате 3, четвртиот третман го добивате гратис. Уште една новина од Аура и за прв пат во Битола. Диамантски третман за лице. Правите диамантски третман за лице и добивате гратис шминка за новогодишната ноќ. Надградба на ногти, добивате попуст од 20%. Правите педикир, добивате гратис маникир. Правите масажа, добивате гратис престој во солената соба. За овие празници, Дедо Мраз дефинитивно ја паркира својата санка во Аура. За овие празници, Дедо Мраз наместо во црвена, облечен е во боите на Аура. Проверете што добивате како подарок за овие празници од најдобриот центар за здравје и убавина во Битола. Аура, секогаш прва. Аура, водечки уелнес, спа и бјути центар. Се враќаме со разговорот во студиото за оние што подоцна се вклучија. Вечерашното издание на Град е посветено на 105 годишнината од загинувањето на Дамјан Груев. Со мене во студиото професор доктор Ванчо Ѓоргиев, професор при Институтот за историја на Филозофскиот факултет во Скопје. Додека тече овој разговор, и двајцата ќе бидеме присутни на свечаната академија, која што вечерва се одржува во Центарот за култура во Битола. Меѓутоа, верувам дека ќе го задржиме вниманието на гледачите, односно оние кои што ќе ги поттикнеме или сакаат да бидат дел од свечаната академија, ќе може да не гледаат на репризите или на интернет изданијата, кои што ќе бидат на располагање на интернет страницата на Тера телевизија, tera.mk. Професоре Ѓоргиев, јас ќе почнам со благодарноста што ете така натрчање и во овие снежни зимски услови. Вие сепак одвоивте време да стигнете малку порано и да го водиме овој разговор, нели, а се со цел да го приближиме значењето на Дамјан Груев во нашата заедничка македонска историја. Честопати во последно време, кога станува збор за Дамјан Груев, ајде ќе почнеме така, зошто е важен, се вели, се заклучува, и тоа е ваш став кој што повеќе пати сте го повториле, дека може би Дамјан Груев во одреден период од историјата бил неправедно запоставуван или дека се дури може би се шпекулирало со неговиот лик и дело во одредени сегменти. Зошто е тоа така? Дали е вистина оваа констатација и зошто Дамјан Груев има толкава важност, нели? Многумина ги оценуваат неговиот лик и ликот на Гоце Делчев како тие два клучни столба на македонската револуционерна борба. Токму така, вашата последна констатација е токму наместо. Навистина,
ако споредиме според она кој што направил и кој колку се внел духовно и телесно во македонската револуционерна борба од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, неоспорна е констатацијата дека тоа се Дамјан Груев и Гоце Делчев. Делумно има вистина и во она што претходно го кажавте, дека сепак можеби личноста на Дамјан Груев не била издигната на онаа ниво, не било дадено она соодветно значење. Верувам дека тоа не било премногу тенденциозно, но верувам дека сепак можеби има и малку тенденција во сето тоа. Како и да е, факт е дека за научната јавност и за оној потесен круг кој што професионално се занимаваат со историјата на македонското револуционерно движење, тие многу убаво го знаат местото на едниот и на другиот. Меѓутоа, за пошироката јавност, очигледно е дека личноста на Груев сепак некако била малку понастрана. Верувам дека тоа се остатоци, последици од претходниот систем, она идеолошко гледање на работите, влијанието на политиката во науката, така што претпоставувам дека заради тоа што можеби немало доволно аргументи да се дооткријат и да расчистат и расветлат многу моменти од животот на Дамјан Груев, се поставила останала и она празнина, затоа што тој не бил поставен на вистинското место. Како и да е, Даме денес е на плоштадот на Република Македонија во Скопје. Даме е рамо до рамо со Гоце, ако смеам да забележам. Еден покрај друг, трудовите, научните трудови се повеќе го расветлуваат неговото значење и неспорно е дека тој е сепак круцијална личност од македонското револуционерно движење и неговото место, неговите заслуги, неговото значење не може никој да ги маргинализира понатаму. Колку и да затаи понекојаш вистината, таа никогаш не може сосема да се покрие. Кога тогаш таа ќе исплива на површина. Па во тој контекст, веќе сметам, слободно можам да кажам, дека Дамјан Груев се повеќе го добива своето вистинско место и значење. Многу ми нанели вака народски сега ќе кажам и се обидуваат така наедноставено, да не речам дури на граница на вулгарно да ги поедностават нештата, дефинирајќи улогата особено на Даме и на Гоце во тој период од македонската историја и за околу за поставувањето. Вела дека не знам, можеби блискоста на Гоце со социјалистичките идеи била форсирана, била причина за неговото форсирање во одреден временски период при анализата, односно разликите кои што меѓу нив постоеле идеолошки со Дамјан била причина за поставувањето на Дамјан. Дури имаше шпекулации, нели во јавноста, па дури одредени мои колеги, не знам, и научни кругови, на некаква заговарање, некаква конфронтација помеѓу нив двајцата, дури шпекулации од типот дека, не знам, Гоце организирал или го предал Даме или го организирал, односно обратно, Даме го организирал неговото убиство. Во секој случај, претпоставувам дека тоа е одраз на актуелниот политички момент или актуелниот политички момент во последниве 20 години од независноста на Македонија и транзицијата. И тоа вулгарното, што е највулгарното и наједноставното, дека можеби Гоце е поблизок по својата идеологија и помил до левицата, а Даме е поблизок или помил до десницата, така би било. Значи, во денешно време би било најпросто кажано, можеби Гоце би бил социјалдемократ, а Даме Груев би бил ВМРО-вец, да речем. На почетокот убаво кажавте дека сето тоа се шпекулации. Добро. И јас сакам да останеме на тоа ниво, дека сето она што се врти по медиумите, печатени и електронски, всушност се сведува повторно само на шпекулации, од едноставна причина затоа што јавноста најчесто бара трач рубрики, трач приказни, наместо да навлезе во суштината на проблемите, во суштината на ослободителното движење и да ги свати процесите такви какви што се. Најлесно кај нас е да залепиме етикета од било кој тип, на било кого, и со тоа мислиме дека ги покриваме и ги решаваме проблемите. Добро, тоа е прашање на актуелна диоптрија и оптовареноста со актуелната политика, претпоставувам. Апсолутно така, и проблемот е што работиве се гледале и некогаш низ таква идеолошка диоптрија, и сега.
ние не можеме да излеземе од рамките на времето, а всушност тоа е на штета на македонската вистина, на македонската историја и воопшто тоа е и проблем можеби на нашето социјално и културно живење и однесување. Кој ќе го надминеме, тоа мислам дека ќе бидеме комплетно зрела нација да се соочиме со себе и повеќе со својата иднина отколку со својата историја. Како и да е. Прашањата кои што ги засегнавте на вистина завземат премногу простор последниве години кај нас, меѓутоа воопшто не се согласувам со констатацијата дека едниот би го сместиле во улога на некаков социјалдемократ, а другиот во улога на некаков ВМРО-вец. Тие се борци за слободата на Македонија. Демохристијани, не те да кажем. Тие припаѓаат на една иста револуционерна организација која што е многу повеќе од социјалдемократија и од ВМРО. Тоа треба пред се да го гледаме како еден македонски фронт кој што успеал да ги обедини сите македонски сили во едно многу сложени услови на обстојување на Македонија во рамките на Османската империја и затоа гледањето низ идеолошки основи ќе не одведе на друга страна. Во секој случај станува збор за револуционерна организација и сега, ако одиме според теориите, тоа е комплетно лева. Секоја револуција, по своја дефиниција, е левичарска. Дури на крајот на криштата, и самиот Дамен Груев во еден период чита социјалистичка литература и тој бил заразен од овие идеи, но сватете го тоа не само тој, сите тие ја читаат таа литература, бидејќи тоа било еден тренд, едно ново, поинакво гледање во тоа време на светот, воопшто на човековите права и слободи, и затоа тие ја консултираа и ја конзумираа таа литература. Сосема нормално кај интелектуалците. Меѓутоа, реално на теренот, никој од нив не проповедал социјализам во Македонија. Ако ги погледнеме програмските акти и документи, тие таму зборуваат едноставно за ослободување на Македонија, за човекови права и слободи, за извојување на политичка автономија на Македонија во рамките на Османската империја и тогаш отпаѓаат сите други квалификации. Еве, во контекст на тоа јас би додал уште една друга личност, ако одиме според овие изградени стереотипи кои што повеќето ни се наметнати, би го поставил прашањето и би го побарал кој е експертот кој што ќе може да ми објасни каде би го сместил Борис Сарафов, затоа што по овие шаблонски и стереотипни гледања, тој веднаш треба да припадне кон десницата. Меѓутоа, замислите, Сарафов е најголемиот спонзор на гемеџиите. Човек кој што е опседнат од анархизмот. Тогаш каде припаѓа анархизмот? Од тука се поставува нели логичкото прашање. Или, ако погледнете однесувањето на Сарафов на време на Рилскиот конгрес и во контекст на Дамјан Груев, Даме по таа логика би требало да припадне на десницата, затоа што се залагал едноставно за зачувување на стариот централистички принцип во организацијата, а Сарафов, играјќи по на логика секојаш со водобитна комбинација, отиде на сосема друга страна, ги поддржуваа реформско-демократските процеси, бидејќи пресмета дека таа е добитна комбинација. Дури самиот објави неколку критики по адреса на Дамјан Груев. Тогаш, каде? Дали можеме да го спакуваме пак повторно во левица или во десница? Од тука сметам дека таквото гледање, барем во овој ран период од историјата на македонското револуционерно движење, всушност е последица на наметнати погледи кои што повеќе ни доаѓаат од надвор, за да се прикријат некои туѓи надворешни влијанија и тенденции, отколку реален одраз на она што на вистина обстојувало и функционирало на територијата на Македонија. Ги се вратиме подоцна, нели, на тие револуционерни идеи, на суштината, на можеби прилагодувањето на својата идеологија на актуелниот тогашен момент во смисла на, не знам, заговарање на републиканство или републиканизам, не знам се како би било соодветниот збор и можеби малку пошироко стратешки во рамките на констелациите пошироки во Европа, нели, на континентот тогаш и некаков конфедерализам или федерализам регионален. Јас би сакал да го искористам, нели, вашето присуство и вашето искуство и вашата специфика да демистифицираме дел како еден историчар во денешно време, бидејќи честопати многу периоди од македонската историја, можеби македонската историја најмногу изобилува со периоди за кои што најмногу се вели
по едни пати дека се контроверзни или дека, не знам, јавноста не е зрела за преспитување на ова, јавноста не е зрела за преспитување на ова и така натаму. И во последно време, особено нашите млади сограѓани, генерациите кои што раснат, се помалку избунети од таа контроверзност, со која што, наводна контроверзност, со која што македонската историја е преполна. Би сакал да демистифицираме, нели, како научник, кој што, ете, го споменав последното дело Подземна република, посветено на Дамјан Груев. Значи, вие сте се школувале, нели, во околностите за кои што претходно зборувавме. Сте го работеле овој труд во тие околности. Претпоставувам дека функционирате, тие влијанија се присутни на секаде околу вас, значи и внатрешните политички односи во смисла на поделеност некаква, меѓутоа и она што како надворешни влијанија, кои што исто така ги споменавте, се уште се вртат и се уште се многу влијателни, особено во сферата на науката и особено во историјата. На кој начин се стигнува до едно дело и на кој начин вие како личност на крајот на краиштата и како човек, како Ванчо Ѓоргиев, ја сочувавте објективноста и дистанцата, нели, бидејќи е многу ризично да се потпадне под, не знам, влијание или да се влезе во филм, народски кажа. Факт е дека ние, историчарите, сме луѓе како и сите други, живееме во реално време, во кое што околу нас и во самите нас сите имаме своји определби. Меѓутоа, факт е и тоа дека релевантноста и објективноста на еден автор кон одредена тема зависи, барем во овие услови, исклучиво од него. Факт е дека сме релативно млада држава, млада наука, и факт е дека сите влијанија се чувствувале во науката, но сите ние дозволуваме да бидеме исполитизирани, некојаш свесно, некојаш несвесно, но на крајот на криштата сепак останува тоа зависи од самите нас, колку ќе дозволиме, колку ќе посакаме да бидеме исполитизирани или да бидеме ставени во функција на одредена политичка опција. За жал, тоа последното што го кажав, кај нас се случувало подолго во претходниот систем, меѓутоа не сакам да отцрнам ниту се од таму во поглед на историската наука. Сметам дека основите во висок степен се поставени на македонската историска вистина. Ако го отстраниме она идеолошко гледање на тоа, повеќе се однесува на оној период од Народно-слободителната војна па наваму, за другиот период сепак може горе-долу да се каже дека е прилично објективен, нели, со оглед на тоа што институциите и државата настојувале сепак да се провлекува една црвена нитка. Меѓутоа, ми се чини дека по прогласувањето на плурализмот, воопшто македонското општество запаѓа во една криза, социјална, политичка, морална, економска, од било кој аспект да ја гледаме, и тоа многу силно се чувствува воопшто на нивото на сите науки. Дури да ги земеме оние крајно природно научни дисциплини, кои што се подалеко од општествените науки, дури таму можеме да почувствуваме влијанија. И со тоа мислам дека се прави голема штета воопшто на науката, се прави, конкретно и за историјата, кога се обидуваме се да го гледаме низ нашата сегашна призма, низ нашите политички определби или воопшто пак да се доближиме до одредена политичка опција. Бидејќи, знаете, тогаш науката станува профитабилна, таа веќе го губи аргументот на наука, профитабилна дејност, и што е интересно, оние што сега можеби најмногу зборуваат против одредени такви влијанија во науката, изгледа заборават дека по 5 или 10 години нивните дела веќе ќе бидат историја и ќе бидат подложени на истата критика, и тогаш ќе изгледат помалку на ниво на карикатура. Сепак изборот е приватен, кој како ќе се одлучи. Се разбира, јас се обидов во моето дело колку можам да се дистанцирам од разните политички влијанија, иако реков ние сме луѓе самите и сите припаѓаме можеби на некоја опција, за да ја спазиме вистината. Историјата е наука сепак во која што вистината е релативна, приказна, никош нема да ја имате апсолутната вистина, не се тоа природни закони, законот на гравитација или не знам математички закони кои што имаат апсолутна важност. Меѓутоа, сепак барем треба да се потрудиме да дојдеме до некоја приближно релативна вистина. И ако сум успел во тоа до некој степен
тогаш навистина моето задоволство е поголемо. Задоволен ли сте од ресурсите, механизмите што еден научник, еден истражувач ги има на располагање? Ете да ја поставиме таа граница, нели, пред независноста и овој 20 годишен период наваму, во смисла на достапност, нели, на некои дури и меѓународни архиви, меѓутоа и поголема слобода или достапност за истражување во Македонија. Бидејќи лебди еден заклучок, не знам дали ќе се согласите, дека ние се уште во Македонија имаме материјали кои што не се доволно ниту простудирани, ниту истражени, а камоли да излеземе надвор. Тука е и познатиот, нели, овде е Стамболовштина, ја нарекувате, ќе проговорим малку подоцна, меѓутоа тука се и архивите за кој што е општ, да речеме, впечатокот, простете доколку не се согласувате или доколку грешам, дека во многу мал процент, да не речам мич, последниве години не се искористени, или зборувам за некакви ресурси во Стамбол, за извештај од отомански разузнавачки служби и така натаму, во кој што се споменуваат и Гоце и Даме на крајот на Христос. Така. Факт е дека историската наука, барем она за поновиот период, во висок степен зависи од отвореноста на архивите, од достапноста до материјалите. Меѓутоа, факт е дека на ниеден научник во светот, дури и на најбогатите земји, не им се ставени на располагање и немаат толкави ресурси, пред се материјални ресурси за да патуват, кои ќе посакат и каде што сакат. Од друга страна, кај нас заради економската сотоја, факт е дека сме лимитирани во тоа. Меѓутоа, личното искуство ме води кон еден поинаков заклучок, кон вашата констатација, дека ние се уште доволно ги немаме проучено или пак анализирано со соодветни критички методи оние материјали кои што постојат кај нас и многу често ни се случува да сретнеме во литературата повикување на затвореност на архивите, повикување на недостапност на материјали, повикување на недостаток од средства. Факт е дека средства секогаш недостасуваат за науката, меѓутоа желбата да се продре подлабоко во науката дава сепак широки можности. Во нашиот архив, иако реков и претходно сме млада држава, млада наука, сепак има огромен број на материјали кои што се добиени по пат на размена со голем број на земји од соседството и пошироко во Европа, па и во светот, кои што нудаат богат материјал. Прашањето е колку ги користиме, или ако ги користиме, како ги користиме. Така што секогаш има простор. Повторувам уште еднаш. Личното искуство ми го потврдува, односно ме наведува на заклучок дека недоволно го користиме први тоа што го имаме дома, а да не зборуваме за надвор. И само во овој дел накусо, колку располагаме те ваше лично мислење со вистински интелектуални капацитети, кои што освен нели образовната подкованост и титулите кои што ги носат, треба да имаат и некакви лични карактеристики како профил или особини за да се нафатат да истражуваат, колку ние имаме капацитет во смисла на стручен за сето ова ете организирано како држава да го направиме. Значи прво да се видиме што имаме дома, па во дворот, па потоа малку подалеку и сето тоа нели за доброто на сите и за иднината на државата. Во секој случај, да, вие убаво забележавте, тука влијаат повеќе фактори, станува збор и за лични особини, професионална обученост на истражувачите. Не бидејќи денеска продуцираме кадри, мислам, и тоа е факт. Продуцираме кадри, меѓутоа, ако се навратам наназад со оглед на моето скромно искуство, сепак 20 години веќе сум на полето на науката, можеби не е многу, за некој тоа е малку, би рекол пристојно време за да може поинаку да се оценуват работите. Сметам дека во последно време имаме ерозија на квалитетот. Ми се чини тоа повеќе произлегува од обидот за масовно образование, од обидот за што поголем број на луѓе да се запишат на факултет, при тоа ни паѓаат стандардите и критериумите, од обидот да се произведат што повеќе магистри и доктори на науки. И сега, ако направите една анализа на вкупниот број на продуцирани магистри и доктори на науки во последните 50 години или 60 наназад во Република Македонија и она што ни се случува последните 5-6 години, тогаш ќе видиме дека ние можеби предизвикуваме една инфлација која што ми се чини не придонесува за квалитетот.
Меѓу другото, ако смеам да додадам, и прилагодувањето или на реформите во македонското образование на барањата на Европската унија и таа фамозна Болонјска декларација, меѓутоа тоа е прашање на друга дискусија. Така, тоа е прашање за друга пригода, сум дел од тој систем и најубаво го чувствувам. И само со да и со не, нели, например, доколку ви се дадат на располагање ресурси, нели сите се жалиме со тие финанси и така натаму, како изговор, и самите го споменавте, дали чувствувате дека во овој момент би можеле да создадете тим кога би имале неограничени можности, со кои што сето ова би го направиле? Значи, ете така, да, не, дали имаме капацитет? Да, апсолутно одговорно го тврдам тоа. И еве уште еден показател за тоа, дека не секогаш ресурсите се пресудни. Впрочем, можете да забележите во подземната република е книга која што не е субвенционирана од соодветните научни државни институции, меѓутоа вие можеби забележавте дека оваа книга за неполна година доживува 2 изданија, значи без субвенција од државата. Значи, со тоа сакав и да покажам и нешто друго, да демонстрирам дека и без официјални субвенции може да се направат дела од посериозен карактер. Јас ќе предложам овде да направиме куса пауза, иако вие важите за човек кој што нели може да зборува на предавања и по неколку часови без да му треба пауза. Значи по кусата пауза се враќаме во вториот дел од разговорот.
Гледате Град на Тера, со мене во студиото професор доктор Ванчо Ѓорѓиев, професор при Институтот за историја на Филозофскиот факултет во Скопје и автор, меѓу другото, на книгата Подземна република, посветена на Дамјан Груев и македонското револуционерно движење. Како што рековме, нели во овој дел од разговорот, редно е да се вратиме на конкретниот повод, 105 годишнината од загинувањето на Дамјан Груев, неговата улога која што е имал во револуционерната борба, меѓутоа и целите и мотивите. Значи, би било логично така да се вратиме малку во тој период пред формирањето, нели, генерално, на организираното македонско револуционерно движење во Македонија и се надевам така телевизиски и без преголема експертиза или преголема стручност да биде достапно и до најмалите наши гледачи, независно од возраста и образованието, да се обидеме да направиме еден пресек на еволуирањето, можеби, на мотивите и причините. Значи, независна Македонија можеме да се согласиме дека била можеби и темелот на сите тие други околности кои што натаму можеби еволуирале во различни правци, во смисла на влијанијата, меѓу другото, и на дворешни и тогашните прилики меѓународни во Европа. Ајде, ќе почнеме од тој пред Вамаровски период, да речем. Дамјан Груев е дел од онаа македонска генерација која што созрева во едни специфични услови во втората половина на 19-тиот век, би рекол во Османлиска Македонија, а не во Македонија, бидејќи најчесто кој ќе спомнеме Македонија, веднаш сите помислуваат дека имаме некакви цртани граници, дека имаме некоја администрација, имаме некакви институции. Значи, тоа е дел од една империја, која што е во длабока политичка и економска криза. Тоа е практично залезот, така да кажеме, на османлиската доминација на Балканот. И од друга страна, кога веќе ја спомнуваме Османлиска Македонија, веќе веднаш мора да ги потенцираме и глобалните процеси и они околу нас, што се случуваат, бидејќи тие директно влијаат на сите настани и генерално воопшто на расплетот на македонското прашање. Тоа е време, значи 80-тите, 90-тите години, па и периодот кој ќе се развива македонското слободително движење, период кога во помеѓу големите западноевропски земји владее голема трка по колонии во светот, значи период на обиди за создавање на сојузници и влијание во светот, освојување што повеќе колонии и време кога се оцртуваат контурите на двата спротиставени блока кои што ќе дојдат на површина дури во Првата светска војна, а тоа ќе се провлече потоа и во Втората светска војна, горе-долу страните се исти. И сите тие, значи, во тој период градат една политика и кон Османската империја, а во тој контекст и Македонија како дел од неа. Мораме да потенцираме дека Османската империја има важно геостратешко место, таа се уште зафаќа делови од 3 континенти, доминација на Средоземјето, а тоа е многу важен простор за големите европски сили, како Англија, како Франција, како Русија, Австро-Унгарија во тоа време. И со оглед на тоа што сите имаат некаков интерес, геостратешки интерес кон овој простор, тие во периодот по Берлинскиот конгрес од 1878 година наваму, па речиси до Балканските, до крајот на Балканските војни, протежираат една политика на статус кво, значи на непромена на границите и на политичките состојби на овој простор, од едноставна причина што никоја не сака да го испушти моментот од раце за да дозволи да го наметне другиот своето влијание. Значи, затоа, иако секој се подготвува за војна и да го наметне своето влијание, свесен дека ќе најде напречки од другата страна, генерално се застапуваат за одржување на една статус-кво ситуација, сметајки дека таа треба да издржи до оној момент кога првиот од нив ќе се почувствува посилен за да го реши прашањето во своја корист. Во таа смисла, тие во оние 30-40 години се обидуваат и спроведуваат разни реформи и наметнуваат разни одредби на Османската империја, наводно да изгледа дека праваат нешто за подобрување на положбата на подчинетото христијанско население, но во суштина сите тие реформи имаат за цел да го зачуват онаа статус кво. Од друга страна, во истиот период, веќе во околината на Македонија, во соседството, веќе се развиваат нови држави, создадени претходно по сличен пат. Тоа е Грција, тоа е Бугарија, тоа е Србија. Тоа се мали земји, се уште во овој период, меѓутоа
кај нив национализмот е силно развиен и тие користејќи го специфичниот османски систем, милет систем, каде што значи населението се изјаснува и идентификува врз основа на својата верска, односно конфесионална припадност, развиват силен механизам на пропаганди во Македонија. Кога ги спомна пропагандите, морам да кажам дека тоа значи го прават преку легални институции во Османската империја, не е тоа илегална дејност, туку исклучиво легални институции, и тие отварат голем број на училишта и цркви во Македонија, преку кои што всадуваат едно поинакво национално чувство. Всушност, за овој период и не можеме да зборуваме за некакво реално национално чувство, бидејќи нацијата на крајот на криштата е политичка творба, таа се создава преку институциите, преку државата, а ние немавме ни една наша таква институција, немавме можности за некакво автохтоно самоидентификување и градење на механизми кои што ќе го развиват чувството кај народот за една заедничка припадност. Значи, тие имаат богат систем на пропаганди, разгранет систем на пропаганди во Македонија, но во исто време и градат на дворешна политика, која што има исклучиво завојувачки претензии кон Македонија, повикувајќи се разбира, сите тие бит одговараат во своите средновековни држави, назад копајки по историјата да го докажат своето право на оваа територија. Ете, значи, во една таква констелација на односи се развива една млада генерација на луѓе во Македонија, кои што во најголем дел потекнуваат и произлегуваат од екзархиските училишта во Македонија, значи од бугарските училишта, каде што се воспитувани во еден поинаков дух, па еден период дел од нив се образувале и во грчки училишта, а кога станува збор конкретно за најголемиот дел од револуционерите, вклучително и даме, поминаани за оној механизам на мелење, први во бугарските училишта, па потоа во Белград, каде што се обидува и ги насочува кон нешто друго, но токму низ тој процес тие всушност осознаа и сватија дека не припаѓаат ниту кон едните, ниту кон другите, и од тука всушност е раѓањето на идејата за создавање на револуционерна организација во Македонија, која што треба да ја донесе слободата на македонското население. Во таа смисла, значи, треба да го сватиме и процесот на создавање на македонската револуционерна организација, а во тој процес, всушност, Дамјан Груев ја има примарната заслуга. Тој е човек со неверојатна волја и енергија, кој што многу вложил, практично целиот свој живот го вложил на тој план, почнувајќи уште во студентските денови, особено во Софија веќе, ајде, претходниот период, бунењето против пропагандите е една работа, но преку Македонското студентско друштво во Софија, всушност таму изби идејата за создавање на револуционерна организација, потоа преку обидот за Учителски сојуз во Битола и конечно во 1893 година, доаѓа до реализација на идејата кога се формира Македонската револуционерна организација. Тоа е организација која што за своја основна цел си поставила извојување на политичка автономија на Македонија во рамките на тогашната Османска империја. И сега веќе кога го спомнав тоа, веднаш би сакал да појаснам, значи станува збор за автономија на Македонија во рамките на Османската империја, а тоа има и една меѓународна подкрепа, едно оправдување таквото барање, тоа е член 23 од Берлинскиот конгрес од 1878 година, една обврска која што е презела османската држава, меѓутоа никогаш не ја изреализирале. Меѓутоа, автономијата треба да се свати како етапа кон независна македонска држава, која што треба да дојде како втора фаза. Се разбира и тоа е патот по кој што се создале и другите балкански држави, меѓутоа, за жал, од една соседна историографија, токму идејата за автономија на Македонија честопати, не честопати, туку редовно се користи за докажување на една друга теза, сосема спротивна од она која што била всушност реална, вистинска цел на македонските револуционерни водачи. Па тие, повикувајќи се на примерот на обединувањето на кнежество Бугарија со провинцијата Источна Румелија, сака да ни покаже дека еве, автономијата всушност треба да биде етапа кон присоединување на Бугарија, нешто што воопшто не одговара на реалната вистина. На крајот на криштата, ако се прочита и револуционерен лист, иако организацијата тактизирала со тоа прашање, намерно го држала отворена, но во 905 година многу јасно се кажува во еден напис таму
дека автономна Македонија од организацијата се сваќа и подразбира како независна држава. Така, меѓутоа, реално од она што го кажавте како вовед, предпоставувам дека и биле свесни, бидејќи се работи значи за интелектуалци со соодветен капацитет и познавање на приликите во Европа. Јасно им било дека таква независна Македонија, особено во околностите и во соседството во кое што би обстоила, би била, како што, впрочем, и ја ви нарекувале во текот на историјата, да не речем и дека денес е на некој начин јаболко на раздорот. И за тоа предпоставувам дека биле сами свесни и дека под нечие патронство, малку подалеку, можеби, од одредени центри, размислувале малку пошироко во тој светоглед тогаше на регионот. Ова правам вако вовед во смисла, не знам, некакви конфедеративни и федеративни решенија. Добро, има и такви идеи, да. Факт е дека тие беа свесни за опасностите кои што демнеа над Македонија, за спротиставеноста на интересите на балканските држави, но и за ставот на големите сили. Токму тие причини ја прифатија идејата за автономија на Македонија во рамките на османската држава, сметајќи дека на тој начин ќе ги амортизираат аспирациите на соседните држави, дека тие токму заради тоа што ќе се создаде една нова политичка творба овде, ќе се откажат од своите завојувачки апетити кон Македонија. Меѓутоа, во подостежниот период, кај дел од овие луѓе се развива и идејата за Балканска федерација, во која што Македонија всушност треба да биде дел, рамноправен фактор, чинител во една таква федерација. Меѓутоа, ако погледнеме од друга страна, сега пак тоа се коси со она што го имаме во соседството, станува збор за монархии во нашата околина, а револуционерната организација имаше сосема поине, иако тие не зборуваа реално за уредувањето, но тие сите беа под влијание на републиканското уредување, под влијание на француската буржоарска револуција. Впрочем, неодамна бев изненаден, ние најчесто се повикуваме на Крушевскиот манифест и секогаш од тука ги црпиме образложенијата за таквото однесување, иако автентичната верзија на овој документ се уште ја немаме. Неодамна погледнав, открив еден повик, нешто налик значи на манифест, од Серскиот револуционерен округ, значи од на крајниот источен дел на Македонија, подпишан од Сандански, неговите соработници, кој што е упатен во текот на востанието до населението од овој регион, каде што буквално се повикуваат на француската буржоаска револуција, изрично е спомната, се зборува за правата и слободите на граѓаните, се повикуваат и муслиманското население да се вклучи во борбата, дури и самата османска војска. Така што, значи, тие идеи обстојувале, циркулирале. Либерте, фратерните, егалите. И доаѓа востанието. Сега малку е, може би, од оваа перспектива и изгледа помалку наивно да речеме, имајќи во предвид која била Отоманската империја и секако повикувањето, како што рековте, на одредени членови од Берлинскиот договор, меѓутоа во секој случај такво какво што било тоа народно движење и особено решеноста да се делува, не знам, што исто така е било анализирано из историјата, герилски, преку политички тероризам, преку политички тероризам и така натаму, зашто веќе испоменавме, наеднаш стигнуваме до нешто што значи востание, што така само по себе како збор значи нешто многу масовно во кое што би се вклучило целокупното население од најмало до најголемо, до самите, како што ги споменавте вие, и членови на турската војска, обични луѓе и граѓани, преку кои што исто така се повикуваа преку манифестите и верзиите на таквите манифести. Како дојде до востанието и дали постоеше разлика, таа исто така толку заговарана околу Смилевскиот конгрес и така натаму и така натаму? Востанието е логична последица на македонското револуционерно движење. Всушност, тоа е средство за остварување на целта. Целта беше политичка автономија, а до таа требаше да се стаса преку востание. Факт е, сите тие бе свесни дека тоа нема да се случи преку испраќање на апели и барања и молење пред султанот или до големите сили дека некој ќе им ја подари слободата однадвор, бидејќи да речеме еден Попарсов во една пригода на едно место рекол секој што однадвор ќе ни ја подари слободата, ќе ни ја земе земјата. Многу свесни биле за тоа и затоа уште во првиот устав и правилник на организацијата како средство за остварување на целта е предвидено востанието. Тоа постои, значи, во сите акти на организацијата и факт е дека оваа организација веќе долго време работела на морално и материјално подготвување на македонското население за востание. Тоа е најмако трпниот
дел од севкупната агитација и активност што ја спроведува Македонската револуционерна организација, затоа што најпрвин треба да се разубеди населението, да престане неговиот робски или поданички менталитет, или како што и Гоце и даме во многу пригоди кажале, да му се влее верба на населението во неговите собствени сили. Нешто што сега ментално ни се случува на друг начин. Апсолутно така, значи да се влее верба во тоа население, правим да престане оној поданички менталитет, па потоа и материјално да се подготви за тоа. Тоа значи да се обезбедат оние неопходни услови од оружје, обука на населението и така натаму. Така што значи организацијата долго време работи на тој план и веќе успеа кон 1991 година Македонија, значи од една организација која што била првин заговор на 5-6 мина, стигнала до ситуација да има речиси во секоја околија револуционерни чети, да тие имаат своја тајна пошта, тајна полиција, дури и илегални работилници за оружје, леење на бомби и така натаму. Значи таа подготовка тече паралелно. Но ако станува збор конкретно за одлуката за востание, тоа е едно прашање кое што ми се чини е недоволно или барем некои негови моменти кај нас во нашата историографија се уште не се доволно да доразчистени, бидејќи честопати можеме да се сретнеме со констатации дека тоа било пред време, дека тоа било ненавремено, понекогаш задоцнето, или пак изфорсиран од една личност или наметнато влијание од друга личност. Востанието, значи одлуката за востание е логична последица на севкупниот оној 10-годишен период на Македонската револуционерна организација, на целиот нејзин развој. Овде мораме да го спомнеме фактот дека имаме известно изнасилување или би рекол предизвикување на она одлука од Централниот комитет. Тоа е горноџумајското врховистичко востание од 1902 година, кој што беше пропратено со една друга поширока акција на полковник Јанков, кој што од Софија стаса дури до крајните југозападни делови на Македонија, до Коштурско и Леринско. Оваа врховистичка провокација навистина ги разбранувала доковите и во известен степен ги изместила плановите на Македонската револуционерна организација. Што е намерата на оваа провокација? Тоа е една дворска игра која што доаѓа од Бугарија, која што сака со таквото движење да му покаже на светот дека сепак мирот и стабилноста во овој регион зависи од волјата и доброто однесување на Бугарија. Пред се да покаже дека таа е фактор кој што има контрола врз најголем дел од населението, па вклучително и врз македонското револуционерно движење. Со таа провокација Врховниот комитет во известен степен ја девалвирал идејата за востание. Тоа не беше некое сериозно движење, но предизвика голем број провели и афери во македонското слободително движење, настрада голем дел невино население, голем дел од водачите на Македонската револуционерна организација завршија по затвори, а од друга страна пак онаа оружје со кое што илегално дотогаш го обезбедуваше организацијата при разните раци на власта беше собрано од населението. Затоа организацијата одлучи, за да не се повтори реприза на она што го направи Врховниот комитет, значи да свика конгрес и да донесе одлука за востание. Еве некои понови сознанија, некои можеби од што се види од последниот месец кај мене, повторно упатуваат на тоа дека значи не ни се случи одлуката наеднаш како најчесто ни се представува во нашата историографија, дека Гарванов наеднаш во декември му текна и свика конгрес, бидејќи ако сериозно ги анализираме изворите и материјалите, доаѓаме до една ситуација дека веќе есента од септември месец навака организацијата комплетно забрзано се вооружува. Еве како ексклузивитет можеби во ваша емисија се дека веќе во 2, 3, 4 писма можеби го сретна податокот, дури размислувале и за обезбедување на топови. Централниот комитет размислува за обезбедување на топови. Па се разбира тие топови зашто мора се бара да се донесат, да се внесат во внатрешноста на Македонија. Потоа забрзано се внесуваше експлозивни средства и динамит од Западна Европа, се размислуваше за отварање на нови канали на оружје кои што дотогаш не постоеле, а тоа е преку Албанија, преку Грција и така натаму. Значи тие почна забрзано да се подготват. На крајот на краиштата, еве заради она сериозна провокација од Врховниот комитет, веќе конечно го најдов едно писмо во кое што само можеше да се насети дека постои,
Струмичкиот окружен војвода Христо Чернопеев веќе во ноември испратил писмо до Централниот комитет, а внимавајте, тоа е време кога се уште немаме одлука, не е ни свикан конгрес, заради компликацијата на состојбата во Струмичкиот револуционерен округ, кој што произлегла од врховитичкото движење, избарил официјално барање до ЦК, со кој што побарал веднаш да прогласи востание. Исто писмо е препратено и до граничното представништво и она што е интересно, тој таму спомнува и соопштува, ние побаравме од ЦК да прогласи востание, го чекаме одговорот, но не сум сигурен дали ќе го дочекаме бидејќи овде работите отидоа во друг правец и завршува со девизата да живее револуцијата. Што значи веќе состојбата на вистина била отидена од друга страна, значи имаме и она сериозна подготовка на населението долго време и заради големиот број на афери и провали, нетрпението веќе не може да се држи под контрола целата оваа состојба. Така што разните обвинувања дали една личност или друга личност била повеќе за востание или помалку, веќе пред овие аргументи губат тежина, бидејќи тоа доаѓаме до една ситуација кога веќе никој не може да ја контролира состојбата. Очигледно, населението на крајот на крајшта и без водачите и без ЦК можеше да избувне и пак повторно да дојдеме до едно спонтано востание, без да има официјални одлуки. Па во таа смисла би додал дека ни еден авторитет, ни од типот на Гоце, ни од типот на Даме, ни од типот на Сарафов, или на Ѓорче, или на Гарванов, било кој, значи, од нив, не можел ниту да наложи, ниту да закочи, нити да влијае во било кој однос, бидејќи навистина состојбата многу брзо се менувала од ден во ден кон крајот на 902 и почетокот на 903 година во Македонија. Така, ви благодарам за ексклузивноста, се надевам дека го привлековме вниманието, нели, и на оние што се занимаваат малку постручно се внесени во оваа проблематика, меѓутоа и на нашите млади сограѓани, нели, ги споменуваме честопати, кои што природно ја имаат љубопитноста да дознаат кои се и што се и веројатно ова како повод, нели, да истражуваат уште повеќе и повеќе за еден многу важен период од македонската историја. За жал времето минува и ние ќе мораме овде да го заокружиме разговорот. Обично на крајот, не знам, завршуваме со некаква порака или некакво резиме. Во овој случај само начнавме одредени фрагменти и веројатно ќе треба и ќе се надевам дека ќе има, нели, други прилики каде што ќе го продолжиме разговорот и малку подетално и малку подлабоко, можеби со поинаква илустрација и аргументација на сето ова што го зборуваме. Во секој случај на крајот да резимираме, нели, некако, иако верувам дека се излишни пораки, меѓутоа ете од еден професор, доктор по историја, сепак имаат поголема аргументирана тежина за да допрат, нели, до јавноста. Први како човек, а потоа како историчар и професор, би рекол дека историјата треба да се почитува, бидејќи народ без минато тешко може да ја разбере сегашноста, да ја свати, а уште потешко да ја проектира својата иднина. Историјата треба да ни послужи за да не ги повторуваме грешките од минатото, а не да живееме со неа. Затоа во ред е, убаво е да се навраќаме на овие настани, да ја посакуваме, но сепак повеќе би сакал да зборуваме за иднината, за она што не очекува како народ, како нација, како луѓе воопшто сите, бидејќи, ќе повторам, историјата е убаво да се почитува, меѓутоа ние живееме сега, а по нас доаѓа други генерации, подобро е да гледаме во иднината, а тоа да го имаме само како добра лекција. Да ви благодарам за двоеното време уште еднаш и за тоа што во вакви снежни зимски услови допатувавте овде порано. Овде ние ќе привршуваме, нели, со подсетување на денешната посета на Смилево. По повод 105 годишнината од смртта на Дамјан Груев, кој беше убиен на денешен ден, Сдруженијето на граѓаните почитувачи на ликот и делото на Дамјан Груев положија свежо цвеќе на спомен бистата во дворот на Битолскиот завод, музеј и галерија. И представници од Социјалдемократскиот сојуз и вработени во музеот оддадоа почит кон револуционерот Груев. Чувствувањето продолжи во родното Смилево на Даме Груев, каде на неговиот споменик се положи свежо цвеќе и се одржа панихида. Историјата, македонскиот народ имал датуми што оставиле длабока тага во сеќавањата. Еден таков датум и овој денешен ден, кога е
погибен Дамјан Груев. Меѓутоа, еве на ова место свето каде што се наоѓаме пред христијанскиот храм, од тука ја црпиме вербата во христијанските вредности, вербата во сопствените вредности, силата на македонскиот народ, духот, и во овие години кога уживаме благодетите на самостојна и независна Република Македонија, добиваме сила да продолжиме и да ни биде вечна и Република Македонија и славата да биде вечна на илинденците и Дамјан Груев со нив. Дамјан Груев се вклучил рано во револуцијата со мисла за ослободување на Македонија од османлиското робство. Во октомври 1893 во Солун ја формирал Македонската револуционерна организација. Дамјан Груев останува традиција, централно место. Заслугите негови се големи. Како што кажав, тоа што тие не успеа во Илинден остварат, ги остварија новите илинденци во времето на НОП, Втората светска војна, кога меѓу другите се формира и одред партизански Дамјан Груев, битовско-партизански одред, од кој порасна и војската Македонска народно ослободителна. Дамјан Груев е убиен во 1906 година, непознато е под кои околности, но било тоа храбра смрт бидејќи се борел до последен куршум. Ете така, се надевам дека некои од вас поттикнавме да се заинтересираат малку повеќе за македонската историја, дека можеби научивте или дознавте нешто повеќе за овој клучен период од историјата, факти кои што не сте ги дознале. Во секој случај дека на вистински, достоен и соодветен начин ја одбележавме 105 годишнината од смртта на Даме Груев. Овде се одјавуваме за оваа седмица, се гледаме во понеделник во 6 без 20. Спонзорирано од Пелистерка.